Во полупразна собраниска сала, без голем интерес од опозицијата, продолжи денешната седница за пратенички прашања. После жестокиот старт на седницата, кога спикерот Ала Џафери се обрати на албански јазик, пратениците по стандардна процедура ја продолжија расправата, на која што им поставуваа прашање на премиерот и министрите. Пратеничката Нола Исмајловска Старова го праша првиот човек на полицијата дали има сознание за следење на политичари или функционери, пошто Оливер Спасовски обвини дека во институциите има вработени кои шпионираат за опозицијската ВМРО-ДПМНЕ. Да не е толку кој, толку како ова ќе престане за ние да се чувствуваме сигурни, и не само ние, туку и други луѓе, затоа што таму има многу звучни имиња и познати на јавноста, па дури од Македонската православна црква. Тоа се луѓе кои што се дел од некаква, предпоставувам, комисија за безбедност. Моите информации говорат, и барем од тоа што се гледа во извештаите, дека ги подпишува Оливер Андонов, еднодневниот министер за внатрешни работи, и уште три лица, Никола Николов, Александар Сър Ѓорчевски и Александар Георгиевски. Дека таквите извештаи ги доставуваат во архивата на партијата до председателот Мицковски и во електронска форма до групата за проценка. Тоа е повторно група за проценка, составена од некакви бивши функционери од делот на безбедносните служби. На денешната седница беше присутен и премиерот Зоран Заев, кој рече дека по решавање на политичките прашања треба да се фокусираме на внатрешните реформи за во јуни да добиеме датум за преговори со Европската унија.